Самиот процес на вакцинација беше доброволен и по собствена волја на самите здравствени работници. Меѓутоа, повеќето од нас решивме да се вакцинираме. После вакцинацијата не се соочивме со некои посериозни несакани ефекти, освен минимални реакции од тип на минимална болка на местото на апликацијата и ретко кај некои минимално покачена телесна температура. Значи, после ова вакцинација очекуваме со веќе еден остварен имунитет и отпорност да продолжиме со полн капацитет во борбата со овој вирус. Исто така, апелирам до останатите здравствени работници во нашата земја, како и до сите ризични групи на граѓани што постојат во нашата република, да се вклучат активно во процесот на вакцинација, за да успешно успееме да се избориме со целата ова пандемија.